Почитувани, добро утро и од мене. Продолжуваме со утринската програма на Слободен печат. Се надевам на почетокот од денешниот ден успеавме да ви го задржиме вашето внимание, особено со првите гостинки кои што беа пред мене овдека во студиото. Тоа се нашите херои, хероинки, колешките Ирена и Мирослава, со кого продискутира мојот колега Зоран Иванов за оние случувања немили во обштеството околу скандалите во онкологија и сето она што го мачи обичниот граѓанин. Но во периодот што следи во следните 15 на 20 на минути се отстапени за мојот следен гостин. Во најавата за неговото гостување, односно поводот за денешното негово гостување, има многу да се зборува, меѓутоа ќе се обидам накратко да прочитам, односно да ви пренесам за кого станува збор. Станува збор за лице кое што од неодамна реши да се активира во политиката, во јавноста, во домашната јавност, предходно е познат како воено лице, односно генерал майор. Утринава со мене во емисијата, имам чест и задоволство да го делам ова студио со мојот прв гостин за денеска, тоа е докторот, доктор Павле Арсовски, генерал майор во пензија, од неодамна член на извршниот одбор на политичката партија Движење Знам за Македонија. Велам добро утро за господин Арсовски. Добро утро и за вас и добро утро до вашите гледачи. Ви благодарам што ја прифативте поканата да гостувате овдека за прв пат во Слободен печат. Се надевам дека ќе имаме поиќе теми за кои што би сакале да продискутираме, особено за оние воените кои што не засегаат сите. Меѓутоа, во следниве минути ќе се обидеме да продискутираме и за она најновата функција која што обавувате, односно представувате еден политички чинител во Македонија, па би сакале и околу тоа да продискутираме. Господин Арсовски, ајде малку да се представиме на публиката, иако, како што напоменав пред малку, граѓаните на Македонија доволно добро ве знаат во оној дел кога зборувам за вашата професионална ангажман. 33 години служевте за армијата, за потребите на армијата. Од пред 2 години, поправете ме ако грешам, заминавте во пензија. Иако 33 години служев на Македонија, работејќи во армијата, а во пензија заминав пред неколку месеци, негде во мај минатата година. Можам да кажам дека достигнав веројатно некаков професионален врв во војничката кариера. Се градев и растев заедно со Македонија од 92 година. И поминав сите скали во армијата, командував со големи состави и кариерата завршив како командант на оперативните сили на армијата. И мислам дека на мој начин се одолжив на татковината на еден прав начин. Е сега, откако ја завршив кариерата, беше прашањето што понатаму. Релативно во добри години, релативно млад, се уште интелектуално и физички во полна сила, размислував што понатаму да работам. Беше тоа еден процес на размислување веројатно повеќе од една година. На крај, имајќи подршка и од семејството, од сопругата и од децата, донесов одлука дека сепак треба и понатаму на некаков начин да и служам на државата, да работам и да помагам. Во сето тоа, веројатно иницијална капкисла беше човекот со кого се познавам долги години, Максим Димитриевски, со кого делам многу слични и исти ставови подредени прашања, веројатно сличен и морален кодекс на однесување. И дефинитивно донесов одлука дека треба да се вклучам и да бидам политички активен, еден политички активизам, и да се обидам на некаков друг начин, не сега во униформа, фигуративно кажано, држачи пушка во рака, туку на еден друг начин да помогнам работиве во Македонија да конечно да почнат да се движат во една позитивна насока.
Да се надеваме дека сите овие зборови кажани на самиот почеток од интервјуто во политичкиот дел ќе успеете да ги реализирате. Меѓутоа и на гледачите и на нашите читатели да им објасниме дека вие покрајно и воената школа или военото образование кое што го имате стекнато повеќе надвор од земјава и во просториите на поранешна Југославија, вие од неодамна сте и доктор на науки од повоена историја. Да. Да, па пракса е да се во модерните армии, а ја сметам дека македонската армија е таква, НАТО армија, дека офицерите треба постојано да се усовршуваат, не само воено, него и цивилно. И така да еден дел од моето слободно време го посветив на нешто што навистина ме интересира, тоа е историјата. И да кажам, и завршив тие докторски студии на Институтот за национална историја. Тоа е нешто што ме исполнува една морална сатисфакција, немаше никаква врска со професијата, меѓутоа сметам дека познавањето на историјата е многу важно за тоа како ја креираме иднината, пошто може многу да се научи од историјата. Така да, тоа е еден дел кој што ми беше во некаков слободен простор од животот и ме исполнуваше и го направив тоа. Рековте во самиот одговор во принајавата дека се одлучивте поради состојбите во општеството, војничката униформа да замените со функционерски костим, условно речено. Па меѓутоа овде може ли малку да ни објасните што најмногу ве прилече, односно што најмногу ве погоди да се приклучите кон релативно нов политички субјект во Македонија, односно тоа е граѓанското здружение, односно партијата Знам за Македонија. На кој принципи се темели Знам? Прво да кажам дека мојот став, а гледам дека и многу граѓани во Македонија тоа го делат, значи ние мора да се вклучиме, ние мора да се активираме. Македонија се наоѓа во една многу лоша состојба. Држава се разградува пред наши очи, пука по сите шаови и граѓаните на Македонија мора да се вклучат и да си ги преземат работите по своји раце. На крај на денот или на крајот на животот, секој од нас ќе добие прашање од нашите деца и од нашите внуци што ти направи во еден критичен период од државата. Е, која ќе не прашаат тоа, ние мора да одговориме дека сме се обиделе. Дека сме се обиделе, сме се бореле и сме се вложиле Македонија да ја вратиме на правите патеки. Состојбата во државата навистина е многу лоша. Движење Знам за наша Македонија е еден нов политички субјект. Јас сум навистина и горд и задоволен што учествувам во неговото формирање. Вие знаете дека од 10 граѓански здруженија кои што беа формирани во изминативе 2 години, сосема природно, тие со една иницијатива прерасна во нов политички субјект. И лично верувам дека луѓе во што се во движење Знам за наша Македонија делат многу слични, или да кажам, исти ставови, и дека ќе се вложиме максимално на политичката сцена во Македонија да придонесеме во една позитивна насока. Господин Арсовски, партијата Знам, кој има социјал-демократски бекграунд, во настапите, во изјавите на незиниот лидер, Максим Димитриевски, знае понекогаш да се пројави и некоја националистичка реторика, особено кога станува збор за францускиот предлог, односите со соседите, со Бугарија, кои што знаат да привлечат внимание во општеството и кај граѓаните. Иако тие пораки се воглавно државнички, се разликуваат од оние на опозицијата на ВМРО-ДПМН и така натаму. Во период на предизборна кампања, во период кога граѓаните, барем онека како што се сплотено, односно како избирачкото тело, преовладува оној сегмент кој што се не политички заинтересирани, односно не се приклонети ниту едната, ни кон другата политичка опција,
Со која риторика ќе се обидете да им пристапите, имајќи го предвид сите овие багажи или етикети кои што се лепат за вас, за вашата партија Знам? Најпрво сакам да кажам дека партијата Движење Знам за наша Македонија навистина има голем број членови кои што имаат социјал-демократски багаж или минато или бекграунд, во позитивна смисла го кажувам тоа. Но за вашите гледачи исто така сакам да споделам дека во Движење Знам има многу поранешни членови на ВМРО-ДПМНЕ. Има поранешни членови на други политички партии. И она што посебно импресионира, има многу луѓе кои што за прв пат се вклучуваат во политиката од желба нешто да направат добро. Јас сум еден од нив, меѓутоа фасцинантно е да видите луѓе, дури и оние во подмината доба, кои што не можат веќе да чекаат, не можат веќе да трпат и одлучуваат да се приклучат на Движење Знам на наша Македонија. Ние не разговараме околу тоа кој од каде дошло. Меѓутоа, зборуваме на еден јазик, со исти јазик, се разбираме и ги градиме внатре партиските демократски процеси на многу, многу, многу добар начин. Од друга страна, Движење Знам за наша Македонија не е ни на левата, ни на десната страна. Пошто се разликувате? Одостанатите политички чинители во земјата? Имам чувство кога овие неколку месеци, како што гледам, како што се раѓа партијава и како што навистина брзо се развива, да се изразам така со една оперативна вештина на Наполеон, ние се движиме по внатрешен правец меѓу двете страни на противникот. Нашите бокови се допираат и лево и десно, меѓутоа ние се движиме право. Во делот на идеологијата ние имаме јасно изразени национални ставови по прашање на државата, по прашање на македонскиот народ, но секако дека имаме во нашата идеологија и социјал-демократски призвук. И не би се сложил дека се работи за националистичка риторика. Ние мора да се подсетуваме дека македонците се мнозински народ во оваа држава и се државотворен народ. И ако зборуваме за одбрана на македонскиот народ во услови кога ни се загрозува идентитетот, нацијата, јазикот, културата, ние мора да се браниме. И ќе се браниме. И тоа верувам дека не би требало и не треба да ги загрозува останатите етнички заедници во Македонија. Значи, македонецот има право да ги изрази своите чувства и да обстои на своето. И тоа не е националистичка риторика, тоа е едноставно природно право на еден народ да се брани. И секако, не само народ, него ние браниме и државата. Од кого да се брани, господин Арсовски? Видете, ако една држава, членка на НАТО, членка на Европска унија... Една држава, една соседна држава, членка на Европска унија, си дозволува во 21 век да негира постоење на народ, на нација, на јазик, култура, историја, тоа е недозволиво. И ние мора да покажеме отпорност на такви, да кажем, политички напади. И тоа сосема сметам дека не е националистичка риторика, тоа е национална, патриотска, природна реакција на еден народ да се брани и да обстои свој на своето. Господин Арсовски, ве следам и на социјалните мрежи, објавувате и фотографии со вашето семејство, меѓутоа и оние професионалните или политичките. И секогаш во вашите објави, меѓу кои еве може да истакнам ја бодрите македонската фудбалска репрезентација, меѓутоа никогаш не го споменувате во вашите објави и за време на вашиот мандат новото уставно име, секогаш пишувате и се обраќате со Македонија. Имајќи во предвид дека уставното име на земјава сега е Република Северна Македонија, да. Во еден евентуален контекст на работите во изборните резултати и евентуално партиципирање ваше во идната влада или во извршните функцијски начала, планирате ли да се обраќате со старото име или односно со Македонија или ќе го користите новото уставно име?
Јас сметам дека е наше природно право да си ја нарекуваме државата онака како што ја знаеме, како што нашите предци ја знаеле. И секако дека во нашата комуникација Македонија за нас е Македонија. Она што е официјално име на државата за официјална употреба, во официјални контакти, е Република Северна Македонија. Но никој на нас, особено на македонците, не може да ни забрани да си ја нарекуваме државата така како што ја знаеме и ја чувствуваме. Македонија си е за нас Македонија. Анкетите се популарни секогаш во овој предизборен период. На оние листи, да кажеме, на сондажи кои што се објавуваат во пресрет на изборите, независно дали се тоа парламентарни или председателски, говорат дека движењето Знам, односно партијата Знам, релативно добро котира. Иако на во зависност од кое од која страна и која агенција или институт ги прави истражувањата, негде варираат вашите гласови или прогнози. Во листата негде вие гравитирате, еве може да искоментираме на последна подготвена од институтот Ipsos, која што вчера беше презентирана на национален сервис, вели дека Знам би освил негде на следните парламентарни избори измеѓу 4-6 пратеници, што е за еден или два помалку од Левица. Председателот Максим Димитријевски вели дека партијата Знам ќе биде одлучувачкиот фактор на следни избори. Па како го коментирате ова и како ја правите тој спектар на освоени гласови? Што очекувате на следните избори? Прво видете, фасцинантно е да една политичка партија која што се регистрирала во декември, значи пред само два месеци, веќе има рейтинг како што го прикажуваат анкетите. Иако јас би оставил резерва околу анкетите, анкетите се нарачани од одредени политички партии, не од движење Знам за наша Македонија. И имам чувство дека анкетите повеќе го креираат јавното мислење, отколку на вистина да го покажуваат. Ние сме најбрзо растечка политичка сила во Македонија во историјата на македонскиот плурализам. Ние брзо растеме. Фасцинантно е колкав број на граѓани од цела Македонија, во сите градови ни пристапуваат. Ни пристапуваат искрено со желба да се вклучат. И ние имаме и понатаму една нагорна линија и ние ќе растеме се уште. Во однос на Левица, тие се веќе етаблирана партија, парламентарна партија. Ние сме формирани пред два месеци. И ние дефинитивно ќе растеме. Околу тоа колку пратеници ќе имаме или со колку пратеници ќе бидеме застапени во парламентот, би оставил да, сепак, знаете, главната анкета ќе биде она анкета на денот на изборите, кога граѓанинот на гласачко место ќе искаже својата волја. Ја сум убеден дека движење Знам за наша Македонија, ние сите заедно, здружени во таа политичка партија, ќе направиме добар резултат и ќе изненадиме многумина. И сега овде би сакал да се задржим, иако знам дека малку ви е потешко оваа сфера во политиката, бидејќи доаѓате од војниот сектор. Јас се уште учам. Знаете, животот во секоја професија постојано, животот е постојано учење. Ова е веројатно нов терен за мене, но сум расположен, еве, имам одлични сопартици, ние одлично се разбираме, имаат искуство, реков и од левата и од десната страна, различни бекграунди. И сакам да учам. Сакам. Е нов терен, но не е нешто што не може да се научи. За сега добро иде она што можам да го кажам, а ќе видиме како што рековте вие на денот на изборите. Меѓутоа, во овој предизборен период се и оние и спекулации, и прогнози, и коалиции, и состави, кои со кого би се, кажано жаргонски, во војна терминологија, кој со кого би бил сојузник пред изборите. Па каков е ставот на партијата Знам во предизборијата? Планирате коалицијска предизборна коалиција, ќе коалицирате после изборите? Движење Знам за наша Македонија, председател Максим Димитријевски во неколку наврати во јавни настапи искажи, тоа е став и на органите на партијата, на предстојните парламентарни избори ќе настапат сами. Ние ќе настапиме самостојно.
И тоа е одлика на една сериозна партија. Иако сме нови и млади, ние сме веќе во старт сериозни во намерата да настапиме самостојни. И дефинитивно ќе имаме и наш председателски кандидат на председателските избори. Единствена коалиција која имаме намера да ја правиме е коалицијата со граѓаните. И ќе настапиме самостојно, и ќе покажеме резултат, а после изборите, што и како ќе се случува, сепак, зависи од нашата програма, од нашите црвени линии, од разговорите кои што ќе се водат, но не по секоја цена. Веќе ставот на партијата Движење Знам за наша Македонија и неколку пати искажен, ние не по секоја цена ќе партиципираме во власта. Дали, дали тоа значи дека може да коалицирате од друга страна и со ВМР и со СДСМ или обратно? Може да останете надвор и да делувате као политички субјект кој што нема да партиципира во владата? Токму тоа го кажав. Значи, ќе се разговара доколку програмските определби се, нашите програмски определби се усвоени, можеме да разговараме, но не по секоја цена. Подготвени сме дури да и да останеме во опозиција во идниот состав на парламентот. Ги начнавме темите кои што се однесуваат на парламентарните, меѓутоа избори, меѓутоа во исто време имаме председателски избори. Од оние информации што ги знам, веќе вашето движење, односно партијата, размислува да излезе и со свој кандидат на председателските избори. Докаде е оваа процедура во партијата и кој би можеле да, кој од имињата би можеле да слушнеме, со кој партијата би можела да се пофали, односно да го номинира за кандидат за председател на предстојните избори? Оно што е важно е дека Движење Знам за наша Македонија ќе има свој председателски кандидат. Време во, до изборите е кусо, Државна изборна комисија има и издадено и роковник, тој роковник каде времето се мери во денови, за некои од нас и во часови, но ние дефинитивно, како Движење Знам за наша Македонија, ќе имаме председателски кандидат. Може да откриеме кој име тоа? Дали е тоа лидерот ваш? Може би вие? Две до три респектабилни имиња се разгледуваат, се разговара, но да почекаме, доставиме. Утре е четврток. Движење Знам за наша Македонија ќе го има нашиот прв конгрес, на кој што ќе се изберат органи и тела на партијата во полн состав, и на тој конгрес ќе биде објавено и името на нашиот кандидат за председател на Македонија. И замолувам трпение за еден ден. Утре се ќе биде објавено. Токму затоа ние сме тука да ги следиме сите партиски активности, особено во овој предизборен период. Би сакал овде малку да продискутираме. Не ве прашав дали планирате вие да бидете можеби носител на некој од изборните листи. Јас во Движење Знам за наша Македонија влегов од едни алтруистички побуди да работам, да помогнам, и апсолутно немам никакви амбиции за конкретни функции. Значи, што ќе одлучат органите и телата на партијата, така ќе биде. Битно е да функционираме како тим, битно е да се почитуваме меѓу себе, битно е да растеме, битно е граѓаните да ни пристапуваат, да веруваат во Движење Знам за наша Македонија, а што и како ќе биде апсолутно ирелевантно. Господин Арсовски, кога се говори за вашето име или кога ќе се спомне вашето име во медиумите, нередко покрај на професионалното, како што го продискутиравме, кое е врзано со војската, со армијата и вашето школо, се споменуваат, односно, имаше една информација околу вашиот НАТО сертификат. Имено дел од медиумите, домашните медиуми, објавиат дека вие сте биле одбиени, односно, не сте се стекнале со тој висок сертификат, односно, документ. Како шпекулација, односно, како наоди, беа различни лиферувани информации од тоа дека може би не сте ги задоволувале стандардите за безбедносните служби, дека вашето школо не е соодветно и така натаму. Па еве,
Не знам дали сте биле прашани во некои медиумите лично. Не сум никогаш бил јавно прашан. Овде ве прашувам, зошто вие како прво го немате, не го поседувате овој НАТО сертификат, ако говориме за лице кое што било во врхушката на армијата или во највисоките редови, и кој го дава тој НАТО сертификат, да се објасниме, дали се тоа македонските служби или пак тоа е некој документ кој што ја дава Северноатлантската алијанса. Видете, тоа е така една поширока тема, ма ќе се обидам да видам концизен. Секој офицер на македонската армија во целата кариера, од првиот ден до последниот, е предмет на постојани проверки и издавање на соодветни сертификати. Конкретно јас, од 92 година, кога се формира армијата, до крајот на мојата кариера, ја постојано поседував национален безбедностен сертификат. И тоа, во првите десетина години строго доверливо, негде од 2002-2003 година највисок степен на државна тајна. Што значи дека како носител на државна тајна јас имав пристап и работев на најчувствителни документи во интерес на одбраната и безбедноста. И ако ви кажам дека македонската армија од 95-та, особено последниве десетина години, пред влегувањето во НАТО, бевме максимално усогласени со процедурите и со документите со НАТО, ќе сета таа ситуација ќе испадне уште по-парадоксална. Знаете, кога ние пристапувавме во НАТО и формално, беше потребно и формално да се помине процес на безбедностни проверки. И ако нашите генерали, кои што постојано биле следени, проверувани, им биле доделувани највисоки безбедностни сертификати, во еден критичен момент, да не може да добијат понизок степен, строго доверливо за НАТО, а веќе работат со години со НАТО документи, ја трансформираат армијава, ја интегрираат во НАТО во воената компонента, тоа е се парадоксално. И да ви кажам конкретно дека НАТО безбедностни сертификат во име на НАТО, целата постапка ја водеа македонски безбедностни служби. Од канцеларијата на НАТО НОС, NATO Office of Security, формално дојдоа во Македонија, ги проверија сите процедури и документи, иако знаеја дека е сето тоа ускладено со НАТО, формално обучија одредена бројка на наши луѓе од безбедностни служби, за да во име на НАТО ја вршат проверката. И проверката е вршена, не е вистина дека НАТО вршил проверка, туку нашите македонски безбедностни служби. Е, сега доаѓаме до тоа дека армии или држави од источниот блок, како што е една Полска, една Чешка, една Романија, во процесот на пристапување во НАТО, едно 20-30% од нивните високи офицери не го поминали филтерот на НАТО. Меѓутоа, Македонија, која од 92 година тежна е да биде членка на НАТО, која од 95 година е во партнерство за мир на НАТО, каде што генерации македонски офицери се ишколувани, проверувани комплетно по НАТО стандарди, апсолутно е парадоксална ситуација да вие скоро 40% од генералите македонски не ви поминат безбедностен сертификат. Што значи? Кој е вината и што значи тоа? Па ја мислам дека во позадината е политиката. Видете, командант на оперативни сили и негов заменик и командант на другата команда за обука и доктрини. И уште еден генерал, четворица, да не поминат безбедностни сертификати од скупно 9 генерали, тоа е парадоксално. И да ви кажам дека ова е комплетно една македонска замешателност, една кујна. И мислам дека беше непријатна ситуација и за Македонија и за НАТО. НАТО наоѓаше, бараше начин како, на одреден начин, да се огради од целата таа работа. Немајќи, не поседувајќи НАТО безбедностен сертификат, сите тие генерали мора да бидат трнати од своите должности. Штетата ја трпи Македонија, штетата ја трпи и македонската армија, штетата е на крај на краиште и на НАТО. Но, да оставиме, тоа е веќе минато. Јас сум честен пред себе и сите тие генерали се честни, тоа се одлични старешини, патриоти, луѓе проверувани низ годините и верувам дека во еден момент од наредниот период НАТО сам ќе дојде и ќе ми даде безбедностен сертификат, доколку одредена функција и должност тоа го побара. Така да, тоа е типично македонска режија.
И да не заборавам, дека та постапка ја дадов на суд и судот пред известно време, надлежен суд, донесе одлука дека комплетната постапка на Дирекцијата за безбедност на класифицирани информации и на службите била водена погрешно, немало никакви докази, немало никакви докази и ми ја поништи комплетно целата процедура. Така да јас имам добијано на суд одлука со која јас сум чист пред себе и пред јавноста, а службите, тоа нека им служи на чест. Еве, ви благодарам за одговорот и за овие дилеми кои што беа во јавноста и сосема кратко во интерес на времето и на емисијата и на нашите следни гости. Малку кој е Павле Арсовски сосема на крајот? Читате класична литература, воена историја, љубител сте, односно хералдиката ви е во малиот прст. Не, многу, голем број на паси, меѓутоа сега со овој политички активизам се помалку и велам време и тоа ќе почека. Сега е најважно да движење знам расте, да Македонија биде на прав пат, да се вратиме, да почнеме да практикуваме едно правилни политики, добро владење. Ја верувам дека за Македонија има надеж. Господин Арсовски, благодарам за вашето гостување овдека во Слободен печат. Се надевам дека во периодот што следи ќе ни бидете повторни гости. Ви благодарам за поканата и ми беше задоволство. Почитувани, тоа беше генерал майор во пензија, господинот Павле Арсовски, член на извршниот одбор на политичката партија Движење Знам за Македонија. Се надевам го задржавме вашето внимание. Одиме со краток джингл реклами и со вториот блок со информации и гости за денеска.